Денеска се собравме ние од Унија на млади сили и бараме реформи во натрепартиските структури на ВМРО-ДПМНЕ. Ние се залагаме за една модернизација и демократизација на ВМРО-ДПМНЕ, со што повикуваме еден слободен, обединувачки и демократски конгрес кој ќе се одржи во внатрепартиските структури. Тоа е тоа. Што очекувате од овој конгрес? Од овој конгрес очекуваме еден демократски начин да се изберат, да се избере новото раководство на ВМРО-ДПМНЕ, кој ќе се соочи со новите предизвици кои се ставаат пред македонската држава. Верувате дека ќе успеете на тоа? Веруваме, нормално. Инако не би биле тука. Очекувате ли некакви притисоци може? Притисоци не, поради тоа што ние се бориме за една демократија, не само внатрепартиска, туку и државна демократија, општествена демократија.